Предвидуваме 5 столба кои носат позитивна трансформација за нашето заедничко едно општество. Градиме економски силна и стабилна земја. 100.000 нови работни места и голем раст на сите плати. Тоа е нашиот прв и носечки столб на програмата. 300 евра минимална и 600 евра просечна плата до 2024 година. Грижата за сите е нашиот втор столб. До крајот на новиот мандат, социјалната помош ќе ја примаат 34.000 домакинства, како гарантирана минимална помош, а 65.000 деца ќе примаат детски додаток. До 2024 година, со предучилишно образование ќе опфатиме 60% од децата на возраст од 3 до 6 години. Редот, дисциплината и правдата се приматите на третиот столб, затоа што мора да бидеме правна држава која сигурно чекори на патот кон Европската Унија. Затоа, следува темелно и целосно прочистување на правосудството. Судиите кои застаруваат предмети ќе бидат разрешени по автоматизам на закон. Детална проверка ќе има на имотната состојба на сите суди и обвинители, темелна ревизија на 5% од сите судски пресуди во последните 5 години по случаен избор. Живот по европски стандарди значи и живот во здрава и чиста животна средина и чист воздух, и токму овие стандарди го градат четвртиот стол под нашата изборна програма. Затоа, како и секогаш, се ставаме во функција на обезбедување чист воздух и здрава животна средина, строга контрола и високи казни за загадувачите. Тоа е врвен приоритет во новиот мандат. Тројно повеќе екоинспектори, тројно повисоки казни за фабриките кои немаат екофилтри, двојно повисоки казни за граѓаните кои загадуваат на законски и недозволив начин. Започнавме со мерката зелена нафта, а до крајот на новиот мандат таа ќе биде и целосно бесплатна. Патот кон Европската Унија и успешни преговори се петтиот стол на нашата програма. За само 2,5 години успеавме да докажеме дека сме земја достојна да биде дел од семејството наречено НАТО. До 2024-та ќе ги отвориме 80% од поглавијата за интеграција во Европската Унија. Ова се петте столба на програмата кои заедно со персоналните решенија на кандидатските листи ќе донесат нова, чиста победа и продолжување на напредокот уште повеќе и уште подобро. Принципот на родова еднаквост, односно застапеността на кандидатските листи е 50-50. Со оваква понуда на програм и персонални решенија, никој веќе нема дилеми, ние сме победници на 12 јабра. Победници сме затоа што се обединивме околу вредностите и визиите што значат развој, напредок, подобар живот за нашиот народ и за нашите деца. Знаеме дека можеме уште подобро и уште повеќе. Затоа на 12 април носим уште една голема победа за нашата држава и за секој граѓанин.